Изградбата на три улици во населбата Оризари се во фокусот на Кочанската локална самоуправа за во наредниот период. По завршената јавна расправа што се организираше кон крајот на август, од општината ја планираат финансиската конструкција што треба да обезбеди реализација на планот, во кој влегуваат вкупно 15-тина сообраќајници, од кои поголемиот дел во градот. Скоро сите улици на довршување и асфалтирање чекаат повеќе од две децении, па според првиот човек на општината, нивното ставање на приоритетната листа треба да ги реши сообраќајните проблеми на жителите кои живеат таму. Одговарајќи на советничко прашање на последната седница на Советот, Димитровски посочи дека Оризари е вклучено со три улици, кои треба да се решат во најкраток можен рок. Тоа улицата Јанка Стоименова, која што ќе оди со кредитот од Светска банка, кој што очекуваме до крајот на годината да ни биде усвоен, и улицата Гоце Делчев, Кејската, која што е малку еден поголем зафат, да биде завршена до крајот, до приклучувањето на М5, кој што проект ќе биде малку не во оваа година, меѓутоа во почетокот на наредната година. За жал не одбија од претходната нејзина реализација. И Кејската исто така да се санира во одреден дел со изградба на еден мост, односно премостување на оној канал што е. За асфалтирање на улиците што се најдоа на приоритетната листа на општинската програма, за до година ќе се користат очекуваните средства во висина од 1,1 милион евра, што се позајмуваат од Светската банка. Кредитот е наменски и според одговорните во општината се работи за поволно позајмување, за кое каматата е 1 од 100, а рокот за враќање 20 години.